Јун е тешко достижен за добивање на датум за преговори, а летово и лесенва е новата временска рамка во која премиерот Зоран Заев очекува Европската унија да ја донесе одлуката за старт на преговори со земјава. Сепак, не го напушта оптимизмот дека со малку напор од земјите членки, датумот би можел да стигне и во јуни. Иако препораката од Европската комисија е безусловна, чиста и јасна, за дел од експертите неизвестноста за датум во јуни е поради техничките процедури најавени од Германија и секако непроменетиот став на Франција против проширување на Унијата, кои може да го одолжат целиот процес. Ардита Абази и Мери од Институтот за Европска политика е на став дека тоа би било техничко одложување на постапката, што би било проследено со соодветна формулација во заклучоците на Советот во јуни. Доколку сега не се случи тоа, ќе има некои заклучоци, меѓутоа можно е Советот во јули или во октомври, како што беше кажано, да препорача таа меѓувладена конференција сепак да се да започне во декември. За сега не слушнавме ни изјава дека тој датум од декември се оспорува од некој. Спорно е само моментот кога Советот ќе даде значи зелено светло тоа да се случи. А со тоа ќе се означува и формално отпочнување на пристапните преговори. Но и покрај ставот дека не е спорно одржувањето на меѓувладината конференција до крајот на годинава, а Бази и Мери сепак предупредува дека секое одложување на формалната одлука за старт на преговорите носи ризик за земјава, но истовремено е и тест за сама Тунија, за незиниот кредибилитет и фер однос кон Македонија. Секое одложување е ризик не да заостанеме, туку да темпото да го забавиме со реформите. Значи, тука е во тест и кредибилноста на ЕУ, секое одложување на отпочнување на преговорите, значи потврфлување од страна на самата ЕУ, на самите ветувања што ги даде. Освен закана за реформскиот импулс на земјава, недобивањето датум носи ризики за целиот регион. Поточно, Абази и Мери смета дека Унијата ќе ја загуби својата моќ на привлекување и својата смисла во регионот. За извештајот од Европската комисија и она што ја останува на земјава како обврска во реформскиот процес, незиниот став е дека имплементацијата е следниот чекор. Несомно дека ние направивме голем исчекор. Тоа се гледа, се валидира сите наши напори, меѓутоа сега преостанува тоа имплементацијата и во пракса, значи да видиме како тие реформски заложби кои беа во легислативниот дел како ќе се имплементираат во пракса. Предизвик вели таа останува јакнењето на капацитетите на администрацијата и во технички и во човечки капитал за да може имплементацијата на реформите да биде на нивото кое го очекува Унијата. Фактички сега да се извадат на Германија.